Акцијата на расчистување на речните корита на породите и на дивите дополнени во градот Струмица продолжуваат и понатаму. Значи, акцијата, сите знаете дека започна некаде при крајот на месец мај, во текот на месец јуни продолживме и продолжуваме сега во текот на месец јули. Денес се расчистуваат повеќе диви депонии и тоа на транзитниот пат, почнувајќи од транзитниот пат, на... а во исто време, после повикот од нашето предпријатие према на граѓаните, денес имаме собирање на кабаст отпад од сите домакинства. Моментално се наоѓаме на локацијата на улица Георги Василев, каде што многу често се стварат дива депонии. Видовте и сами каква е сликата, иако можам да кажам дека во текот на месец јуни овој дел од улица Георги Василев беше чистен на два пати. И тоа еднаш на во месец јуни на 7 и исто така и на 28 јуни. И сакам да апелирам до граѓаните да го користат систем 48 или телефоните на комуналец, да пријават кога има ваков вид на отпад и нашите возила ќе дојдат на лице место и од сами пред нивните домови ќе бидат таквиот отпад подигнат. Значи нема потреба од сварење на диви депонии кога нашите возила циркулираат нон-стоп 7 дена во неделата.